Еден од предизвиците кои стои пред нас, пред вас припадниците на армијата на Македонија и пред нас кои обезбедуваме поддршка на вашите реформи и вашата работа е за членувањето во НАТО, порача денеска министерката за одбрана Радмила Шекеринска на воената свеченост по повод денот на воздухопловната бригада. Рече дека предстои период на сериозни реформи во кој е потребно активно, одговорно и отчетно учество во функција на одржување и остварување на сите цели и задачи кои ги имаат поставено. Денес е денот кога треба да се подсетиме дека технолошкиот развој ја представува силата на една нација. А современото воздухопловство и авиацијата се секогаш значајни генератори на технолошкиот развој. И ние сме должни да го продолжиме патувањето по патот на ѕвездите, затоа што во денешно време без авиација нема нација. Да живее Република Македонија! Да живее армијата на Република Македонија! Шекеринска порача дека не смее да се заборави улогата на воздухопловната единица при справувањето со различни елементарни непогоди која погодија нашата држава, особено нивниот ангажман при гаснење на пожарите и справување со други катастрофи. Потенцира дека како министер за одбрана ќе се залага да се надминат проблемите за кои, како што рече, е информирана дека во минатиот период, поради неповолни материјално-технички услови, активностите во воздухопловната бригада бележеле стагнација. Дозволете ми да ви го честитам денот на военото воздухопловство, а воедно и 25 годишнината од формирањето. Тоа е за некои држави може би мал, но за Република Македонија е голем и значаен јубилеј. Денес прославуваме и 25 години од првиот лет на воен воздухоплов, кој исто така за една држава како Република Македонија представува значаен јубилеј. Нашата цел е безбедна држава. Нашата цел е просперитетна држава која ќе знае дека не мора да се грижи за својата сигурност, за својата сувереност, за својата независност. Командантот на Сдружената оперативна команда Зоран Милевски ја истакна улогата на воздухопловната бригада во обезбедувањето на воздушната поддршка и транспорт на единиците на армијата, во наблюдувањето на воздушниот простор на Македонија, во противвоздушната одбрана како и во учество во операции за поддршка на мирот надвор од државата. Командантот на воздухопловната бригада Роберт Малезански потсети на почетоците на бригадата пред 25 години, кога првпат полетале на територијата на Република Македонија. Зад нас се 25 години создавање на елитен вид на армијата на Република Македонија. До денешен ден генерации на припадници на воздухопловната бригада го вградува своето умење, знаење, искуство, младост и животи во кратката, но динамична историја на воздухопловната бригада на армијата на Република Македонија. Денес свечено го одбележуваме денот на единицата, ден кога во 1992 година беше извршен првиот лет на македонскиот воен екипаж на военото воздухопловство на армијата. Ова единица во изминатиот период поминуваше низ повеќе фази на својот развој. Зачетоците беа скромни, но вложениот труд, ентузијазмот и ресурсите во сите овие изминати 25 години направија на сите предизвици успешно да се одговори. На свеченоста беа соопштени наредби за унапредување и стекнување на звање пилот, а беа доделени стимулативни мерки за остварени резултати во работата.